Емисија на Прва Скопска. Сите ние со гордост се сеќаваме на Јанко и ќе остане секој пат во нашите срца како еден голем господар на сцената, на естрадната сцена, ќе кажам, еден голем композитор кој што зад себе остави многу дела, не задолжи сите нас тие дела да ги негуваме и да ги продолжуваме на следните генерации. Нека му е славата голема и никогаш заборав за него. Јас веќе се почувствував растреперен, зашто ако продолжам, може ќе се расплакам. Навистина ние многу блиски бевме. Јанко, нека ти е славата за навек. Јас никогаш не можам да те заборавам. Кај мене во срцето и во душата имаш пиедестално место, кралско место. Имаш некоја омилена песна од татко ти која ти е вака број еден? Па, немам број еден, но имам така многу убави. Посебно убава сега во последниов период ми е „Јанка низ гора врвеше“ и тоа си велам каква е судбината. Тоа е првата негова песна народна која што тој е и воопшто првата песна која што ја снимил и без да знае дека еден ден ќе има внука која што ќе се вика токму по тоа име, Јанка. И ќе го носи во негова чест, односно ќе го носи неговото име Јанко, модифицирано во Јанка.